Продолжуваме со ТОП тема. Сите ние сме Грета, велат активистите за заштита на животната средина по говорот на Грета Тунберг, прогласувајќи ја за хероина. „Ми ги украдовте моите соништа и моето детство со вашите празни зборови“, им кажа таа на светските лидери во понеделникот. 16 деца од целиот свет поднесоа жалба до Обединетите нации заради нарушување на човековите права, заради климатската криза, која го нарушува квалитетот на животот на децата. За почеток предлагам сите ние со моите гости од Министерството за екологија, од Градскиот инспекторат и активистите екологисти кои веќе ги најавив, да погледнеме што таа им порача Грета на светските лидери и како тие изреагираа на сето ова, затоа што еден од поводите за оваа емисија е да видиме што и за што зборува светот, а каде сме ние како држава. Климатскиот самит на Обединетите нации заврши денеска со внимателни честитки за сработеното, но и со остри критики и реакции на незадоволство за тоа што не успеа да го оствари. Повеќе од 60 држави ветија дека спроведуваат или подготвуваат планови за намалување на емисиите на гасовите кои го создаваат ефектот на стаклени градини на речиси нула. Уште 60-тина други држави најавија значително засилување на својата програма за спречување на климатските промени. Сепак, самитот ќе остане запаметен по жестоката осуда на 16-годишната еколошка активистка Грета Тунберг, која ги осуди светските лидери за тоа што го опиша како недоволна амбиција и за загрозување на иднината на младите генерации. You have stolen my dreams and my childhood with your empty words, and yet I'm one of the lucky ones. People are suffering. People are dying. Entire ecosystems are collapsing. We are in the beginning of a mass extinction, and all you can talk about is money and fairy tales of eternal economic growth. How dare you! Тунберг денеска заедно со уште 15 деца од целиот свет поднесе петиција за нарушување на човековите права до Комитетот за заштита на правата на децата на Светската организација против пет најразвиени светски држави заради непреземање мерки за зачувување на климата. What I is to raise awareness and to raise attention on this crisis and to actually make it clear that it was 30 years ago that you signed the Convention of the Rights of the Child, and world leaders have failed to keep what they promised. They promised to protect our rights, and they have not done that. Еколошките организации посочуваат дека сите амбициозни планови на државите не значат многу, затоа што ветувањата на главните загадувачи, најразвиените светски економии, не се ниту блиску до тоа што е потребно за да се стабилизира климата. Соединетите Американски држави, на пример, беа претставувани од Доналд Трамп. Видеоснимката која на социјалните мрежи има стотици илјади реакции и споделувања е моментот кога Тунберг е замолена да го почека влезот на бројната американска делегација во Обединетите нации предводена од Трамп пред да може да излезе. Доколку погледот можеше да убива, САД во моментов ќе беа без претседател е веројатно најдобриот коментар за начинот на кој младата Грета реагираше на американскиот претседател. Трамп на Твитер саркастично го коментираше обраќањето на 16-годишното девојче од Шведска со зборовите: „Ми личи на среќно младо девојче кое со нетрпение очекува својата светла и прекрасна иднина. Многу убаво да се види.“ Чувствителен на критиките е и францускиот претседател Емануел Макрон, кој ја критикуваше Тунберг за многу радикалниот пристап. Je pense surtout que maintenant, on a besoin que on ait une jeunesse qui nous aide à faire pression sur ceux qui bloquent, en se mobilisant, et qui aussi participe à des actions très concrètes. Il y a des tas d'actions citoyennes qui sont utiles. Là, des positions très radicales, c'est de nature à antagoniser nos sociétés. Амбициозна агенда за борба против климатските промени денеска најави и претседателот на Европската комисија Доналд Туск, кој подлече дека 25% од долгорочниот буџет на Европската унија ќе биде посветен за климатските активности и дека со серија мерки ќе се стимулираат зелените инвестициони активности на приватните инвеститори. Вака е во светот, вака беше во Обединетите нации, но прашањето е што прави оваа држава на овој план и со што ние се соочуваме всушност. Ана, како државен секретар, сепак морам да ве прашам, каде е Македонија во сето ова? Јас кажав во најавата, за жал, ние разговараме и секогаш разговараме за многу базични работи овде во Македонија, загаден воздух, ѓубре по улиците и ред други работи. Меѓутоа, светот и пораката што ја слушнавме од 16-годишната активистка навистина е силна, да се зачуваат правата на децата. Да. Каде е Македонија? Да, прво да направиме корелација помеѓу климатските промени и загадувањето на воздухот, кое што ќе биде пред се и тема денеска. Значи, тие се две страни од една медаља. Едни без други не одат, бидејќи согрувачките процеси кои што предизвикуваат емисии и загадување на воздухот, истовремено ослободуваат и СО2 емисии и тие доведуваат до зголемување на температурата и климатски промени кои што се огледаат со многу манифестации на кои што сме и ние денес сведоци. Во делот на климатските промени ние имаме обврски како држава спрема Парискиот договор, и во однос на Парискиот договор ние сме се обврзале до 2030 година максимално да ги намалиме емисиите на СО2 до 36% визави основното сценарио. Реално ли е тоа да се оствари? Значи, може да биде реално и спрема она како ние се движиме, треба да направиме еден пресек, бидејќи она што се националните придонеси кон Парискиот договор во делот на енергетската ефикасност на згради, производството на енергија и транспортот, до некаде можам да кажам дека дел од тие мерки веќе се спроведуваат, меѓутоа дали можеме да ги постигнеме тие 36%, ќе направиме еден пресек во наредната година, кога ние реално и треба да известиме кон Конвенцијата за климатски промени до каде сме со спроведувањето на ова сценарио. Така да во овој момент, значи, ги работиме тие анализи. Во делот на загадувањето на воздухот, ова жешко столче, на него, на истото седев минатата година, кога имавме доста малку реализирано, имавме само одредени најави, согласно наодите и препораките на интерсекторската работна група. Сега можам да кажам дека има доста мерки кои што се имплементирани или се во фаза на имплементација и некои 30-тина милиони евра кои што се во функција на спроведување на мерките како на национално, така и на локално ниво. Точната бројка во овој момент за средствата кои што се обезбедени и кои што се трошат за оваа намена, не можам да ви ја кажам, овие анализи почнав денеска да ги правам, бидејќи за жал различните институции доаѓаат со информации за своите аспекти. Мислам, една кумулативна слика за тоа кој што прави во државата сѐ уште нема, но имајќи предвид дека ги собирав информациите од Министерство за економија, од владината програма, од нашата програма, од градот Скопје, дојдов до некоја бројка од некои 30-тина милиони евра кои што се во функција на намалувањето на аерозагадувањето. Ќе видиме, почнува зимата. Меѓутоа, Мирослав, вие сте во градскиот инспекторат, бевте и во државниот. Ако ова што го зборува Грета Тунберг, може било која девојче од кај нас да ви го каже и вам во лице. Што доколку ви го каже и на вас? И овде мислам дека е сѐ ова што го направи овој потек и со тужбата и децата што и се придружија, 16 деца вкупно, би било реално и кај нас да се случи некој да тужи државата затоа што дишеме загаден воздух. Впрочем, минатата година имаше и таква иницијатива од невладините организации. Сите ние сме Грета. Сите ние се бориме за подобар воздух, за подобра животна средина. Значи, сите сме на истата страна. Нашите деца тука живеат, ние живееме тука и законите мора да се спроведуваат и се спроведуваат. Со моето доаѓање како прв човек на градскиот инспекторат, го сменивме начинот на работа. Значи, прво што направивме, воведовме сменско работење. Значи, не може еден инспекторат да работи во една смена од 8:30 до 16:30. Значи, работиме 7 дена во неделата, во две смени, цело време. Исто така, во однос на животната средина, имаме, извештаите покажуваат дека имаме многу зголемени надзори, каде што имаме и казни, но инспекторите, во минатото инициравме измена на еден правилник за гранични вредности, кој се надевам дека ќе биде што побрзо донесен. Во минатото тој правилник не бил во функција на инспекторите, односно не можеле да ги применуваат граничните вредности од тој правилник. И тука имаме, да речам, конфликт, односно не можат инспекторите да ја спроведат казната доколку некого, нели, го Го фатат на дело. Фатиме дека, да, дека испушта недозволени материи во воздухот. Сега тоа со Министерството, откако го инициравме, ќе биде готово и оваа зима ќе има ефикасна казна. Да. Лабораторијата исто така ни е на располагање, обезбедивме лабораторија, тоа е основно средство на инспекторите кога го вршат инспекцискиот надзор, така што инсталациите, односно индустријата, нека очекува зголемени инспекциски надзори во зимскиот период. Или Јасмина, јас веќе спомнав дека вие како невладини организации имате иницијатива постојано, освен она што го работите на терен, и за ова што го зборуваше Грета во Обединетите нации, заштита на правата на децата и тие да дишат чист воздух, меѓу исто така знам дека имаше една таква иницијатива. Меѓутоа, еве, кога ќе ги прашаме луѓето од оваа страна, тие секогаш кажуваат какви мерки се превземени, колку пари се предвидени, колку пари ќе се потрошат, меѓутоа како е во реалноста? Она што стои на вашите портали, на вашите социјални мрежи, сликата е навистина разочарувачка. Па разочарувачка е заради тоа што ние касниме многу за светот. Значи, како што и најави на почетокот, светот зборува за климатски промени, ние уште зборуваме за некои базични работи кои што веројатно биле актуелни на почетокот на индустриската револуција. Скоро еден век отприлика е разликата меѓу нас и остатокот од светот. Дали треба ние да поднесеме тужби против државата, пак ќе си ги плати, значи, државата, односно нашите даноци ќе завршат за исплата, нели, на некакви тужби? Не, треба тие што се на позициите, тие што се на функциите, да бидат одговорни за спроведување, односно за несовесно спроведување на функцијата за која што се избрани. Значи, нашето мислење како О2 иницијатива и на нашите партнери, соработници, другите граѓански здруженија, е дека не може државата како целина да биде одговорна, значи секое министерство, секоја институција, секој сектор си има свој раководител кој што таму е поставен и тој нема само право од оваа држава, туку има обврски и од државата, а посебно кон граѓаните, а особено од децата. Значи, не само тужби за загрозување на животот и здравјето на децата, односно за неисполнување на членови од конвенцијата. Нашите животи на сите нас се загрозени секој ден. Значи, акциите, да, нешто се мрднува, но тоа е толку малку и тоа е толку споро. Знаете, ние сега да кажете дека за прв пат оваа година започнува примена на мерките од ова лето е малку смешно, еве така да кажам, бидејќи мерките требале да почнат во моментот кога била поставена новата власт. Значи, кога некој сака да дојде на власт, без разлика сега, значи, претходната била исто така, ги гледаме последиците од нејзиното работење, но и кога се поставува новата власт, претпоставувам, доаѓа со некаква стратегија. Значи, ние овие мерки сме требале да ги почнеме пред 3, пред 5, пред 10 години. Многу доцниме. Значи, многу доцниме и ова што државната секретарка го кажа, замислете, државна секретарка во Министерството за животна средина и просторно планирање седнува самата и, така да кажам, условно, пешки собира податоци од институциите. Па во кој век живееме ние? Ова е доба на дигитализација, па валјда треба институциите да имаат некакви информации. Ние немаме, знаете што? Систем на контрол, мислам, во државата кој што вие можете да стиснете едно копче, тие да ве хранат со информации, а ние ви да ги барате. А за да влеземе ние, за да влеземе во акциски план, за да влеземе во, значи, да направиме акциски план, па да влеземе во неговата реализација, ние мора да имаме анализи. А ние анализи немаме од никаде. Добро, јас тука имам и некои анализи што ќе видиме колку се реализирани. Значи, ама не, зборуваме на анализи кои што треба да се добијат на терен, зборам дека има на хартија многу, ама не знам, за почва, за воздух, за мерни станици, за индустриски капацитети, за градежништво, значи сите сегменти. Ние немаме анализи врз основа на кои што, еве, државен секретар ќе седне и денеска ќе рече: оваа ни е на нас алармантната точка. Тоа го покажува нефункционирањето на нашиот систем. Јасмина, како се чувствувате вие како на вашата мајца стои „Не биди ѓубре“, значи доаѓате од таа иницијатива. Да. Кога им ја работите работата на оние што требало да ја сработат, а не сте ја сработиле. За среќа, вашата иницијатива покажа дека луѓето ви се приклучуваат, почна масовност и дека граѓаните сепак им се буди свеста. Меѓутоа, како се чувствувате како иницијатива која секојдневно е на терен, онаму каде што всушност некој требало да си ја заврши работата? Факт е дека и граѓаните претерале со загадувањето, мислам, и тоа да не ги амнестирам. Да. Мислам, не можеме ние сега да зборуваме, односно јас не сакам да зборувам, не знам, на вака повисоко ниво, затоа што ние пред се, она што го рече Ели, ние сме многу ниско. Ние доцниме многу, ние не можеме со сопственото ѓубре да се справиме. Поразувачки е фактот колку ѓубре има во Скопје. И не само во Скопје, ние на покана сме биле и во неколку градови. Поразувачки е навистина колку се гушиме во ѓубре. Институциите пред се треба да си ја превземат таа одговорност, значи да не ја префрлаат од едни на други. Како се чувствувам? Не им ја ние вршиме, јас до некаде ги разбирам, значи и со Мирослав еве пред малку разговаравме, значи ниту тие имаат доволен број на инспектори. Меѓутоа, тие што се на терен треба да, факт е дека мора да се казнува. Факт е дека мора да се казнува. Сте гледале ли луѓе, инспекторат или кога одите на таквите депонии и места во населби, значи денеска гледавме слики од Кисела Вода, на пример, места кои што секој може да ги види, дали воопшто има инспектори? Да, јас не знам дали замижуваат нашите функционери, еве да кажам, кога поминуваат покрај такви места. Ние на еден мал квадрат минатата недела собравме 41 вреќа ѓубре. Многу се радуваме, ни се придружуваат, се формираат групи во сите градови. Во моментов, на пример, да кажам, е најактивна Кумановската група, која, морам да кажам, браво за нив. Меѓутоа, потребно е сепак, моќно звучеше овој говор на Грета, меѓутоа, до сите нас треба да допре нејзината порака. Да ги смениме пред се нашите навики. Навиките мора да ги менуваме. Еве што велат граѓаните во однос на тоа каква е Македонија. Овој говор на Грета многумина ќе поттикне на размислување, меѓутоа денеска ни се јавуваа луѓе затоа што темата екологија практично цел ден ја поставивме како топ тема на некој начин во Телма и еве ги реакциите на граѓаните кои се јавуваа, што нив им пречи, за да можеме еве да продолжиме со разговорот, кои се најгорливи прашања. Еве како глобалната еколошка тема, впрочем, доби и одговори во црвената линија, односно кои се оние твитови кои што ги одбравме за твитови на денот. Твитот број 1, односно она што го кажува Чикен Шунка, вели: „Еден задоцнет поздрав од Гостивар и нашата ценета река Вардар.“ Тоа што можете да го видите во позадина е навистина катастрофално. Одиме со следниот твит, односно твитот на Крафт. Вели вака: „Грета не укажува за сиромаштија, Грета не укажува за војни, Грета не укажува за економии, Грета најмалку спасува снегулки. Грета укажува на планетата на која живееш, повеќе не можеш. Грета не е мајка ни, Грета е дисконтинуитетот побегнат од зоната на комфорот.“ Одиме со следниот твит на Димитар Петровски, кој што вели: „Не ми се свиѓа оваа Грета, ја фрла кесата со хартијата од изедениот бурек на улица. Влага во стариот дизел со извадени филтри. Оди да купи дрва за огрев од дрвокрадец.“ Добра поента има и Димитар Петровски. Веднаш потоа одиме со следниот твит на Леонон, вели: „Пола МК Твитер со Грета се занимава. Абе, фатете еднаш, фрлете кесите со ѓубре во контејнер, па да почнеме да зборуваме бар за рециклажа.“ И еве еден од последните твитови, вели: „На некој му текнало да фрла кревети во река, истиот тој некој после ќе се жали дека државата не чини и дека Словенија е 100 години пред нас.“ Ова е дел од твитовите кои што денеска беа и дел од Црвена линија, меѓутоа исто така Црвена линија постави одредено прашање на Facebook профилот. Ја сваќаме ли опасноста од климатските промени? Спремни ли сме да почнеме од себе? Од ѓубрето во сопствениот двор, од натрупаните контејнери, од поголема грижа за животната средина во секој поглед. Се разбира, добивме и голем број на одговори, а одговорите се следни. Не, не сме спремни, немаме доволно култура за да ги чуваме градовите чисти. Секој фрла ѓубре кај што ќе стигне. Наум пак вели: „Често слушам коментари од типот: мала ни е државата, мало е нашето влијание за глобалното затоплување. Нека се секираат големите виновници. Јасно е ко ден дека нашата држава нема капацитет да го реши проблемот на глобално ниво, ама решавање на проблемите на домашно ниво многу помага во решавање, односно ублажување на последиците на глобалното затоплување. За жал, никој не е имун на оваа болест. Последиците ги чувствуваат и оние економски најмоќните држави, меѓутоа и најсиромашните општества.“ Владек па кажува дека најстрашно е она што ние станавме ѓубре, па сега прашањето е кој да не фрли нас. Дали е време за малку поинакви контејнери? Димче кажува дека во Бабуна има се, само риби не, и жално е дека во екозоната може да се најде и големо количество на азот. Берти пак кажува дека што порано сватиме и се освестиме дека природата ни враќа како бумеранг, дека автомобилот се вози само за посебни потреби, а не секојдневно, дека треба велосипедот да се употребува многу почесто, стоп вели на фрлање на отпадоци по реки и речни корита, по диви депонии и користење на алтернативни енергии. Тоа отприлика е тоа што денеска можевме да го проследиме во црвена линија. Се надевам дека овие твитови и дека овој Facebook статус ќе помогнат за малку зголемување на свесноста и свеста кај луѓето. Големи се реакциите и на нашите граѓани. Не знам веќе од кај да почнеме, затоа што сите ја кажуваат реалноста. Меѓутоа, пак се враќаме на глобалното прашање, бидејќи отворија многу теми. Фрлањето на сметот и немањето систем на некои места тоа да се направи. Несоработката помеѓу институциите ја констатиравме, јавниот транспорт и слично. Кога ги правите овие стратегии, една еве држам во рацете, за тоа како и што треба да се превземе за да се сменат работите кај нас, тука има цели на програмата, приоритетни активности, подобрување на капацитетите на инспекторатите, урбано зеленило, што уште не. И ние за ова практично и разговараме. Зошто ова што го држам во рацете не може и е неприменливо во оваа држава? И зошто граѓаните и невладините организации зборуваат за вакви базични работи, пак ќе кажам? Не би се согласила дека не е применливо, напротив. Или не е применето. Само не е применето. Е, така. Инаку, да, стратегиите се добри, секогаш и Европска Унија ни забележува дека имаме добри стратегии, добри закони, но во делот на имплементацијата потфрламе. И имплементацијата нема дилеми, значи таа имплементација е врзана со казни и стимулации. Само ако може кратко да одговорам во делот на дигитализацијата, значи тука можам да кажам дека ќе имаме напредок во делот на информативниот систем за животна средина. Во овој момент спроведуваме проект на Европска Унија, каде што сите елементи на квалитетот на воздухот, управувањето со отпадот и друга статистика врзана со животната средина ќе ја прибираме од надлежните институции и ќе можеме да известуваме за статусот и да проверуваме дали тие мерки кои што сме ги зацртале со стратегиите се применуваат. Во делот на управувањето со отпадот, она што Министерството го прави е изработката на техничката документација, меѓутоа веќе можам да кажам дека влеговме во инвестициски циклус за Источна и Североисточна Македонија, каде што во моментот се реализира проектот на Европска Унија за изградба на регионална санитарна депонија, претоварни станици, затворање на неуредените ѓубришта, значи сите непрописни ѓубришта во источен и во североисточен плански регион до крајот на наредната година треба да бидат затворени, а кај да е, значи, ќе почне оваа постапка со изборот на изведувачот, тој тендер ни е отворен, ќе набавуваме камиони, контејнери, за да се намали можноста. Вие се зборувате, ама во иднина. Така е, но еве го. Еден, значи, резултат може ли да ни кажете? Сега, извинете, вака, немам ништо лично, знам дека многу се трудите вие во Министерството, меѓутоа секогаш кога разговарате во иднина, што е направено конкретно, барем кажете? Значи, еве, во овој момент се отворени два тендери, едниот е за набавка на камиони и контејнери за Источна и за Североисточна Македонија. До крајот на овој месец или средината на наредниот веќе ќе имаме избрано компанија која што ќе ги снабди 18 општини со доволен број на камиони и контејнери за да ги покријат сите населби со организирана услуга. Знаете како звучи, бога ми, што вели Пешева, во овој век да разговараме за тоа дека некои места немаат контејнери, а впрочем ги нема и во центарот на градот, во поурбаните места, каде што се стуткани зградите и каде што ги пренаселиле, како што еве, на пример, Дебар Мало, нема кај да се фрли сметот, нема кај да влезе камион, нема планирање на одложувањето на смет, нешто што во сите други држави, па морам да кажам и во системот на Југославија беше планирано. Еден Загреб, на пример, Белград и останати градови многу полесно се справуваат со тоа. Влијае на квалитетот на живот на луѓето кои што се таму. Па да. Значи, тоа е лоша комбинација на Еве, што прави инспекторатот во однос на овие прашања? Некогаш и не се толку криви граѓаните ако нема и кај да го фрлат сметот. Така е. Значи, инспекторатот има осум комунални инспектори и 16 комунални редари. Градот Скопје има преку 5500 контејнерски места. Значи, да се дежура 24 часа на сите контејнерски места, значи тоа нигде во свет не се случува и не е возможно. Ние вршиме дежурства на такви црни точки на целата територија на град Скопје. Тоа го покажуваат и извештаите во однос на првите 6 месеци споредбени од прошлата со оваа година. Значи, прошлата година имаме 232 казни во однос на фатени граѓани како неправилно го одложуваат сметот. Оваа година имаме 772 казни. Значи, со истиот број на вработени. Бројот на казни го качивме. Тоа се должи на тие дежурства и на тие што ги воведовме втори смени. Значи, цело време ние имаме луѓе на терен. Како се чувствувате пак вие кога иницијативите и невладините организации како „Не биди ѓубре“ ви го чистат градот на некој начин? Кога се појавија тие и кога се соочија со директорот на комунална хигиена, навистина беше интересно. И некако ми личи дека и овој притисок што го имаат директорите на таквите претпријатија како да не ги многу загрижува. Зошто нив не ги казните дека не се загрижени? Ние во однос на граѓаните и во однос на контролата, да, се контролираат и јавните претпријатија, пунктовите се контролираат, изречени се, направени се записници за опомена. Значи, имало случаи кога дел од луѓето, инспекторите не ги нашле на терен. Значи, го имаме и тоа. Така што со овој број на луѓе, со овој човечки капацитет сега што располагаме, го даваме максимумот, искрено. Значи, добро, се надевам дека и сите оние претпријатија што подлежат под град Скопје, ако не си ја вршат работата, ќе бидат на некој начин казнати. Секако, секако. Оти не е инспекторатот само за граѓаните, градоначалникот само за нив да ги казнува. Меѓутоа, како иницијатива, кај е најлошо до сега кај што сте биле? Еве, имаме ние извадено и фотографии од вашите веб сајтови, може режијата да ги покаже и ги покажа твитовите. Денеска видовме што се случило во Гостивар, на пример. Видовме како беше Велес загаден со чадот од Маслодајна и други фотографии. Кај било најлошо и што е најлошо според вас? Ама многу работи се лоши. Секаде е лошо. И реката Вардар за која што морам да кажам дека јас морам да го ставам фокусот на ѓубрето, бидејќи ние основно, нам основно ни е ѓубрето, значи, каде било најлошо? Најлошо е во центарот на градот. На пример, имаме ние локација која имаме чистено три пати, тоа е на кејот, спроти хотелот Парк. Таа локација три пати ја чистевме. Дури имаше една голема акција, не знам дали вие бевте вклучени во неа. Значи, бевме собрани некаде околу стотина луѓе, ја исчистивме локацијата и пред некој ден, кога со нашата, иницијаторот на нашата група, нели, Ирена Ристич, отидовме, кога ми покажа што таму повторно. Добро, им кажувате ли на луѓето од градските власти или дали воопшто тие пак реагираат на овие Значи, работи? Се работи за позната локација, црна точка, нели, во градот, кај што имаме секојдневно испалување на секакви видови кабли, останат материјал. Значи, ние секојдневно сме таму. Значи, секојдневно дежурните екипи поминуваат таму. Значи, таму имаме голем проблем. Имаме луѓе што се фантоми, односно не поседуваат лична карта. Инспекторатот не може тие луѓе да ги уапси, да ги однесе, да ги згрижи. А тие се тие што го фрлаат тоа? Апсолутно. Значи, но како е можно дека државата толерира фантоми? Значи, луѓе, 2019 година ние имаме фантомски населби со луѓе кои што немаат никакви документации. Не знаеме ни дали се од Македонија, а знаеме отприлика, претпоставуваме дека не се, и никој не сака да, да, така, и никој не сака да влезе. Ама МВР треба да излезе во пресрет да им даде забрана за влез во Македонија и да ги депортира, ако веќе е така. Известени се, сите се известени, центрите за социјална грижа се исто известени, МВР е известено за што се случува. И каде е тогаш најслабата област? Народот и мисли дека инспекторатот е семоќен и дека се може да направи. Инспекторатот во минатото, кај што баш на таа локација, да речам, е средена, односно исчистена, ден денеска имаме инспектор што е во судот во Страсбург. Невладините организации Да. го тужат инспекторот и веќе шеста, седма година се влече по судови. Да, меѓутоа. Значи, на таа локација, се извинувам, на таа локација сега има некое градилиште. Тука имаше и некои диви, две диви семејства, да кажам, кои во минатото дел се сместија. Сега тука некое градилиште, јас пред некој ден бев, значи таму е сега некое градилиште, дури ние имавме на нашиот сајт на Не биди ѓубре, значи таму е градилиште. Тој што го оградил просторот да гради. Добро. Знаете ли какво е ѓубрето околу тој простор? Значи, зашто, значи, тука инспекторатот, сега не навлегувам или кој ги дава дозволите. Не инсистира да тој простор се, не, добро, не знам во чија надлежност е тоа, да се исчисти тој простор што е остана таму. Значи, не можам да кажам дека, значи, мора да постои ова и преска, пред малку кога, нели, неформално разговаравме, значи, мора да постои, мора да се, не може на тој простор да се фрла ѓубре. Значи, тоа е толку видно место, тоа е, значи, Подкале зборуваме, јас се надевам дека за тој простор зборуваме, така? За тој простор. Значи, тоа е толку воочливо. Воочливо да не може во ниеден момент да се најде, да најдете некој. Не верувам дека се тука само фантоми, значи. Не, ова е моето следно прашање за Иле. Значи, очигледно е системски проблем. Имаме таму и казни напишано на лица што имаат и лични карти, значи постојат записници, постојат казни. А меѓутоа, значи, една работа битна што кажавте, сте го известиле Министерството за внатрешни, за труд и социјала. Значи, во овој систем кој ќе видите, зошто ние имаме смет во центарот, имаме, зошто не функционира повторно системот. Некој фрла ѓубре, што можеби треба МВР да го санкционира, некој фрла ѓубре за кој што е задолжено и Министерството за труд и социјала. Значи, или до вас е прашањето, овие работи очигледно кај нас никако не можат да се средат. Се е системски проблем. Дури и сметот во центарот на градот. Да се чуди човек. Значи, јас не можам, се исчудувам, знаете, неколку пати тоа сме го дискутирале и со други активисти. Ако ова се случува, еве да го замислиме во некоја помала средина, на пример некоја приватна фирма, да речеме. Можете вие да дојдете на работа денеска и да одлежите и да не си ја заработите платата или да си ја завршите работата? Па и вие пред некое време имавте во едно ваше интервју дека не можете инспекторите да ги натерате да излезат на терен, дека цела година ги молите. Дали се плашат, дали не сакаат, од различни причини. Значи, ние немаме систем на санкции. Значи, ние додека не си, ние имаме законска регулатива. Имаме за се. Дисциплински, во инспекторатот имаме изречени дисциплински. Очигледно, штом не ви се плашат и не излегуваат на терен, вие им кажувате дека треба да излезат денеска и да си ја завршат работата и тие. Состојбата е смената многу. Значи, имаме во однос на инспекција за животна средина. 2018 година имаме 135 надзори, сега имаме 240 надзори. Значи, зголемени се надзорите, зголемени се платните налози, зголемени се решенијата. Ве разбирам. Значи. И целиот притисок е врз вас. Знаете зошто? Заради тоа што фидбек како граѓани имаме само од вас. Заради тоа што ние не можеме да добиеме основни информации од останатите институции. Значи, затоа што вас ќе ве најдеме и на Фейсбук, ќе ве најдеме и на телефон. Така е. Така? Така е, секогаш сме отворени за соработка. Кога ние сме можеле да апелираме до МВР, до труд и социјал, на крајот на криштата сите овие институции, сите овие министерства и сектори имаат еден единствен шеф. Нели, ако станува збор за државна стратегија, тогаш се стегнуваат јажињата и мора да се придржуваат сите кон таа некаква државна стратегија. За доброто на сите нас, бидејќи ние на вистина не можеме од каде побрзо да фатиме. Видете ни ги реките, ѓубрето не можеме да го дособереме, почвата ни е загадена, воздухот ни е ужасен. И ние си тераме и си зборуваме за некои лабави теми, дали денеска овој или оној ќе се појави на теле. Мислам, 3500 луѓе се жртви секоја година, според Светска банка, како резултат на оваа наша апокалипса во Македонија. А 1300 смртни случаи. Последните се повисоки податоци. Значи, за жал. И ете, и да се 1000, па 1000 луѓе да загинат во еден ден во сообраќајка, знаете што ќе биде? Ќе нема на сите медиуми. Ние си играме дека ова не се случува на нас, се случува на некој друг, па не знам, јас ај ќе го џитнам сега тука ѓубрево, има некој ќе помине да го собере. Значи, едукација и сериозни санкции, и тоа спроведување. Вие сте изрекле казни. Можете ли да ми кажете дали имате увид колку од тие казни се наплатени? Дали некој од тие, па еве, по различни основи што сте ги казните што сте ги изрекле. Дали имате повторувачи на делото? Океј. Инспекторот го изготвува записникот, го изготвува решението, го изготвува платниот налог. Сето тоа го дава на судијата или до второстепената комисија, каде што второстепената комисија, односно судот, ја изрекува санкцијата. инспекторот не ја изрекува санкцијата. Не, тоа нас ни е јасно, дали сте провериле колку тоа е ефектуирано, тоа беше прашањето. Дали имате информација? Во моментов немам, но имаме. Би било добро да проверувате и колку, затоа што се сеќавам дека на и други теми кои сме правеле, на пример казни за навивачи кои биле агресивни, па или сообраќајни казни или различни. Имам прашање и за вас во однос на системот. Ако сте вие Министерство за екологија, која пропишува разни мерки, се трудите и вие како личност да направите анализи и слично. Меѓутоа, тука постои еден што се вика Инспекторат за екологија. Постојат инспекторати за регулација на водостопанството и слично. Колку вие како министерство имате проблем со инспекторатите и инспекторите всушност? И дали сте забележале такво нешто? Бидејќи забележуваме, ние новинарите, дека вие како министерство сте пропишале мерки, сте пропишале некоја иницијатива, сте направиле системски промени можеби, меѓутоа она што се случува на терен не е под вас, туку е под инспекторатот. Функционира ли воопшто? Да. Ајде вака сега за чистењето ќе ви одговорам секако веднаш. Министерството, само да кажам дека до крајот на година ќе потроши 9 милиони денари на чистење на диви депонии во одреден број на општини и исто така ќе купи контејнери таму. Ама пак во иднина зборуваат. Ама тие се веќе контрактирани. Значи, тендерот е отворен. Еве, колку потрошивте, а не исчистија. Значи, веројатно и до сега сте трошеле средства, не сте прва година на власт. Не, за ваква намена немало. Немало за ваква конкретна намена што може да се види на терен. Проблемот е дали тие депонии што сега ќе ги чистиме, нема да се јават понатаму и повторно ќе се вратиме во делот на свеста и инспекциите, и тука за отпадот, за ѓубриштата се локалните инспектори надлежни. Е сега, да се надоврземе на инцидентот што се случи викендот и комуникацијата со државниот инспекторат и акцијата на инспекторатот, на инспекторатот. Значи, ние сме издале како министерство, а интегрирана дозвола за Макстил и за Арчелор Митал, кои што се внатре во кругот на Железарица, од каде што градскиот инспекторат утврди дека потенцијално дека е жариштето на истекувањето на железните оксиди во реката. Или во превод кога пожолте Вардар, затоа што такви слики видовме, така е, така е. И нормално, значи, во текот на викендот, државниот инспекторат не беше на терен излезен од причина што со нивните капацитети во моментот не можеле да реагираат, бидејќи биле повеќето на службен пат. Во понеделникот, значи тоа е вчера, итно, нормално и тие се мобилизира, излегоа на терен, меѓутоа координираната акција, значи можноста координирано да се настапи во недела, да се земат примероци од реката и да се земат примероци на испустот, таа шанса беше пропуштена. Но, значи, координацијата... Па можно ли е сите да отидат на службен пат? Да. Тоа ми е малце неверојатно. Затоа што и да нема инспектор што ќе земе, па ако ни се случи некоја поголема хаварија, што ќе правиме ние? Значи, ова е сега инцидент кој што го опишувам од прва рака, тоа се случило, претпоставувам дека во иднина не смее тоа да се случува. Знаете како ова нервира, да ви кажам искрено, како граѓанин, не како новинар? Во ред, значи, координацијата помеѓу Министерството за животна средина и инспекторатот се одвива кога ние ќе издадеме интегрирана дозвола, им ги даваме нив и потоа инспектирањето врз спроведувањето на условите од интегрираните дозволи одат од страна на инспекторатот. Понатаму тие се независни, меѓутоа годишните планови се исто така за инспекции, кои што одат према големината на загадувачот, сериозноста на загадувањето и така натаму, значи одат кај нас, ние ги одобруваме и така натаму. Имаме можност исто така да наложиме вонреден инспекциски надзор. Значи, тука е комуникацијата помеѓу нас и инспекторатот. Но во се останато, надзорот врз перформансите на инспекторатот се кај инспекцискиот совет. Значи, ние не изрекуваме дисциплински казни на инспектор кој што не си ја врши професионално работата, тоа може да го направи инспекцискиот совет. Ама можете да го прозвете, затоа што вие сте тие што сепак. Ние можеме да укажеме, значи, не знам, овај, таа комуникација со инспекцискиот совет исто така функционира. На пример, јас лично сум одела во инспекцискиот совет кога се случуваше палењето на трската во Струга. И тогаш, овај, значи, побаравме дури и од владата, од претседателот на владата беше побарано да се направи инспекциски надзор над случувањата во на плажите во Струга. На плажите, на трските. Таа координација, таа треба многу поинтензивно да оди. Значи, како резултираше ете таа координација? Виновникот каде е во Имаше координиран инспекциски надзор, имаше еден извештај кој што го превзема да го координира и да го сработи инспекторатот за земјоделство, бидејќи намената на користење на земјиштето беше земјоделство, меѓутоа на крајот непознат сторител и така натаму. За жал. Значи, непознат сторител е многу честа категорија во извештаите, односно записниците. Значи, никој не сака да го најде виновникот, но тоа се инспекторите, за да нема никогаш никаков резултат. Значи, инспекциите, сите инспекции имаат надлежност да спроведат криминалистичка истрага. Значи, тие можат да потегнат одредени, овеј, постапки против непознат сторител и да го најдат. Значи, да го истражат случајот. А за жал, досега, значи, се случува, искачам на терен и установувам фактичката состојба, формално, правно, дали се извештаите тука присутни, едно друго, ако ангажираат лабораторија, добро, ако не ангажираат, исто така. Така да мислам дека тука има можности и подобро. Ако не се чека на јавноста да го заборави тој случај, пошто ќе се случи, ќе се запали трската, па за да ја заборавиме трската, ќе се пожалти Вардар, па се случи па да го заборавиме Вардар, па ќе нешто друго. И така, тоа купи ден, продај, ни поминуваат годините во прљавштина. Еве, како, зошто тоа се случува? Ние го сменивме целосно начинот на работа на инспекторите. Во Скопје? Во Скопје, за градскиот инспекторат зборам. Значи, го зголемивме бројот скоро за дупло, беа три, сега ќе бидат шест, веќе имаме двајца нови инспектори, планираме уште еден да се вработи и веќе нема, оноа не е во моја надлежност, надлежен е државниот инспекторат, надлежен е овој, надлежен е оној. Еве, ова со Вардар покажа дека изреагиравте. Изреагиравме, не само за Вардар, за се ќе реагираме. Значи, првин ќе установиме, ќе ги добиеме информациите, резултатите, се што треба, па после ние ќе мислиме кој бил надлежен за да постапува. Меѓутоа, како беше во држава, бевте и во држава? Бев. Зошто тогаш таму не можевте тоа да го направите? Можевме, да не заборавиме, Дрисла беше казната во мое време. Така, меѓутоа, зошто е потешко во државниот инспекторат? Не е потешко. Кој рече дека е потешко? Ама сега е по реалноста, еве, значи, државниот секретар ја кажа реалната состојба. Е, па сега како завршија неколку истраги. Не би навлегувал во односите и во раководењето, меѓутоа во државниот инспекторат за прв пат ги активиравме дроновите. Кај што имавме, да, значи, ја казнивме Дрисла. Казандол го затворивме и ред други работи, да не збориме од Ама зошто сега сите молчат кога има непознат сторител, кога ни се случи ова што ни се случува со Струга, кога веќе стигнавме на дневен ред на УНЕСКО и слично? Зошто никој не го покажува виновникот во институциите? Негде затајува системот. Некаде имаме А тоа е очигледно и инспекторатот државниот на повеќе нивоа. Еве, и меѓународните донатори установиле дека инспекцискиот надзор е слаба карика. Американската амбасада ќе ни стави на располагање стручно лице од американската Инспекторатот на град Скопје исто така иницираше заедно со ова и од американската амбасада ќе биде Супервајзер мора да имаме за да Значи, ако може само да кажам, ние сме комплетно подготвени за целосен надзор странски. Значи, за експерти да влезат, да ни изанализираат, да ни направат акциски план и да ни кажат: ти тоа треба да го правиш, инспектори веројатно да донесат странци. И одговорност секоја поединечно, значи не криење зад институциите, не криење зад, знаете што јас, ние како О2 иницијатива сме дел од интерсекторската група. Значи, јас знам како таму всушност секој на секого укажува со прст и како всушност институциите меѓу себе не можат да се разберат. Значи, Министерството кажува на инспекторатот, инспекторатот кажува на МВР, МВР кажува на локална самоуправа, локална самоуправа нема решение, вели ние немаме пари, и тоа така се вртиме, се вртиме, се вртиме и ние ништо конкретно не правиме на терен. Ние сме спремни, значи, да не земе некој, да не стави во шема, значи, и да ни координира што треба како марионетки да правиме. Значи, минатиот петок во Струга имаше многу добра една конференција за справување со цврстиот отпад и таму еврокомесарот што е за животна средина, Николо Бертолини, многу убаво на нашите објаснувања како ние супер функционираме и добро живееме, човекот рече: „Сакате да излеземе надвор? Не мора ние ништо да анализираме. Сакате ли сега во овој момент да излеземе надвор?“ Вели: „Јас 30 години го работам ова што го работам и ваква неактивност, немање на одговорност, некоординираност и партизираност немам видено ни во Латинска Америка, ниту во Африка. Значи, ова го парафразирам, се надевам ќе излезе видеото, некаде ќе можеме да го видиме човекот. Многу непријатно е така од страна кој ќе ви го кажат. Особено што годините ни поминуваат, еве тапкаме трета година, ние сега допрва зборуваме со ке, со ке, со ке. Мислам, ние до сега требаше веќе да имаме сериозни казни, санкции, да се работи на едукација. Непознати сторители, непознати, но и да се работи на едукација на населението. Пробајте во Словенија, фрлете го ѓубрето во контејнер што не е за вашата зграда или за вашиот стан. Па прво комшиите ќе ве пријават. Добро, ова што вели, дали се срамуваат луѓето што ве гледаат и како реагираат на ова што го работите? Не, не се срамиме, искрено да ви кажам. Дури напротив, влегуваат во конфликт со нас, на пример, кога ќе му кажеш, да, па не треба да го фрлиш тука ѓубрето, ти ќе ми кажеш, има кој е платен тоа да го чисти. Да. Факт е, знаеме дека нема доволно инспектори, дека не може да се справат со се. И затоа е потребна таа едукација. Затоа ние, ете, како група се надевавме дека ќе, нели, ќе разбудиме свеста, меѓутоа тоа треба да се направи во училиштата. Јас дури и би вовела, верувајте ми, предмет, не знам, децата се замараат со некои си непотребни работи, меѓутоа основното, нели, ние сите се колнеме дека децата се наше богатство. Меѓутоа ние ништо практички не правиме за да нив ги заштитиме, односно себе си се заштитиме исто така. Така. Кога ние тапкаме во место, така, еден час и за родителите секако ќе треба. Продолжуваме со топ тема. Во вториот дел повеќе ќе разговараме за воздухот, мерките кои се превземаат и она што денеска го говореа градоначалникот на град Скопје и министерот за економија Бектеши, дали гасификацијата и како ќе ги реши и проблемите во Скопје и во другите градови, или овие адхок мерки, еден ден имаме мерка за увоз на автомобили до толку години, другиот ден имаме за инвертери, дали пак тоа е трајно решение? Продолжуваме веднаш по рекламите. Разговараме за загадувањето, една од најболните точки е загадениот воздух. Во текот на летото уште имавме црвени точки на мапата на Македонија кои што покажуваа загадувачи, иако нема домаќинства што согоруваат дрва. Меѓутоа, стравот е што ќе справиме оваа зима. Еве, вечерва додека разговараме се, ова се точките на загадување, на пример, низ Македонија и кои се загадувачите. Од Мој воздух ја земавме оваа мапа. Додека разговараме, на пример, се јавуваат луѓе од Велес, ја имаме онаа фотографија од Маслодајна и како таа загадува, се работи за индустриски загадувач. Меѓутоа, госпоѓа Ана, најавени се од Министерството адхок мерки како што се инвертери. Имаше претходна мерка за автомобилите, како ќе дозволи државата да се увезуваат и под кои нормативи. Ветена беше на намалување на цената на парното како една од мерките исто така. Меѓутоа, дали овие мерки се доволни да ние имаме некакви резултати и какви резултати покажуваат? Да, претпоставувам дека одиме во насока на тоа да кажеме дека имаме два типа на мерки, едни се краткорочни, другите се долгорочни и системски мерки. Овие се краткорочни, и едните без другите не можат да дадат некои посериозни резултати. Од краткорочните мерки, тоа што е издвоено како средства од програмата за воздух, знаете дека во тек се пет тендери, едниот е за набавка на печки еколошки во болници, градинки, значи институции во сопственост на општината, на кои што прв тендер, значи за замена на нееколошки со еколошки печки, аплицирале 19 општини, сите добиле и тука се трошат 64 милиони денари. Потоа, за енергетска ефикасност аплицирале 16 општини, повторно во школи, болници и така натаму, и тука се трошат тековно 26 милиони денари. Зеленилото се обновува во осум општини, 11,5 милиони денари. Во 34 училишта низ општините во Македонија се инсталираат тие локалните пречистувачи за воздухот и ова е сега јам во најава, значи во Полошкиот регион по иницијатива на Екогерила, невладината организација, ќе се инсталираат филтри во мали и средни претпријатија, претежно од дрвопреработувачката индустрија. Значи, тоа е она што е во опфатот на програмата за чист воздух, која што ја донесе владата и тука некаде, значи, 2 милиона евра се трошат или ќе се потрошат за некој месец, два. Значи, ова е пресекот. Да, јас ве разбирам и како министерство правите краткорочни мерки за да ја ублажите состојбата, ама многу долго некако низ годиниве прават сите министри краткорочни мерки. Што со овие системските мерки, со овие клучните мерки, како што е газификацијата, како што е ефтина цена на парното за пристапност на сите граѓани до него, а не да го откажуваат. Во мојата зграда го откажале парно греењето, ние и да сакаме не можеме да се грееме, им била висока цена. Добро, значи, нели се намали, значи, точно од ова столче пред речиси година дена зборувавме за потребата да се намали ДДВ-то на услугите за парно греење и навистина тоа се случи. Тоа се случи, значи, тука очекуваме одредено намалување, ублажување на цената. Исто така градот Скопје го превземе под своја ингеренција управувањето со дистрибутивен систем за газ, за топлинска енергија, што исто така ќе влијае на намалување на цената. Меѓутоа, бројката е дека 46,62% од домаќинствата и административни објекти се всушност загадувачи кај нас. Значи, оваа програма се фокусира на административните објекти, главно во сопственост на општините. Она што се работи во домаќинствата се 10 општини градски, значи градот Скопје финансира замена на печки со клима инвертор и исто така од добивката на електростопанство, значи поранешен ЕЛЕМ, 3 или 4 милиона се трошат за набавка на инвертори. Знаете во кои општини се. Да, видете, немаме многу време за да ги кажете сите овие работи. Меѓутоа, моето клучно прашање, низ годините имаше многу вакви мерки кои што ја ублажија состојбата, ама не ја решија. Така е. Така е. Значи, проширувањето на услугата за парно, враќањето на корисниците на парно дефинитивно ќе ја подобри состојбата, гасификацијата исто така, започнува тој процес на гасификација, меѓутоа се уште сме во фаза на анализи кој модел ќе биде пооптимален за да бргу ја завршиме секундарната мрежа и да ги приклучиме. Ќе разговараме и за моделите, меѓутоа Пешева, со оглед на тоа што О2 е сконцентриран на воздухот и да дишеме чист воздух, колку овие мерки помагаат и зошто не може да се спроведе некоја акција низ годиниве која што ќе ја реши или ублажи малце повеќе состојбата, затоа што ова се покажа дека сите влади има некои, морам да кажам, популистички мерки, меѓутоа ниту една како да немаше ефект. Да, добро, тоа е. Многу добро изгледа екологија во предизборните кампањи, многу добро звучи. Зошто нема мерки? Заради тоа што не се работи системски. Значи, еве сега ќе ги замениме во домаќинствата инверторите. По кој принцип ќе се заменат? Кои семејства ќе добијат? Колку се тие? Само во Скопје имаме 52.000 домаќинства кои се греат на дрво. Ние направивме еднашка проста математика, тогаш кога беше најавен планот, по таа наша математика 70 години ќе ни треба. Со ова темпо ако се движиме. Планот за чист воздух најави дека во првата година воздухот ќе биде за 50% почист. Како ќе го пресметаме дали е за 50% почист? Мерните станици не ви работат. Во ноември минатата година, значи, беше најавено дека ќе бидат купени комплетно нови инструменти за сите постоечки 18 мерни станици. Еве го крај на септември. Погледнете, ќе видите што од нив функционира. Значи, на скоро сите од нив има некои од инструментите кои што не функционира. Дали се PM10 честици, дали се PM2,5, значи, мерните станици не ни даваат слика ни каде се, ниту можеме да ги детектираме каде се загадувачите. Треба да се работи, реков, на сите сегменти. Значи, тука ни е и транспортот, за транспортот, нели беа најавени налепниците. За после цела една година влечење, да на крај испадне дека налепница може сега да си земе кој сака, практично на волонтерска основа, значи не сме го решиле проблемот. Транспортот нема да ни биде проблематичен тогаш кога ќе имаме здрав јавен транспорт. Значи, ние прават, еве сега владата правеше ребаланс, парите ние никако да ги видиме да отидат во јавен транспорт. Значи, гледате, автобусите се палат сами од себе на улица. Значи, јас, статистиката што имаме 417 автобуси кои што ги има, ова се на ЈСП податоци, значи, за периодот јануари-јуни 2019, значи, од 417 автобуси во оптек се само 209 од нив, значи, имаме Автобуси кои што се од 36 до 40 години старост. 16 кои што се меѓу 31 и 30, значи стари, стари, прастари. Кинеските се потпалуваат сами од себе, новите кои што ги најавува градоначалникот, дали ќе ги видиме во втората половина на 2020, тоа е речиси цел мандат поминат. Во текот на зимата немаа ни гуми зимски, значи, не ги набавија на време, па и така не возеа. Значи, многу работи има и во Значи, превенцијата не е само во овие сегменти, значи, индустријата мора да работи со филтри, мора да работи по технолошки стандарди. Градежништвото исто така има критериуми кои што мора да ги почитува, значи, кои што ни ги наложува Европската унија. Значи, сите овие сегменти, транспорт, индустрија, градежништво, домаќинства, грејење, сите тие мора да се решат во исто време, а не едно по едно. Може ли да ни кажете зошто ги нема мерните станици, зошто немаме време, сакам да се вклучиме и во делот на гасификацијата со град Скопје. Значи, од вкупно 17 мерни станици во моментот работат седум. Меѓутоа, значи, од нив во петок ќе ги вклучиме битолските, тетовската, од Ѓорче и Куманово. Значи, тие од петок ќе почнат да И ќе мерат се, PM10, PM2,5, сулфур? Да, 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 се ќе мерат, и тие беа на калибрација во Виена, значи, средени се. А зошто се доцни? Зошто толку време да се чека на тоа? Значи, не можам да одговорам во однос на тоа, тие се јавни набавки, како функционираат, значи, тука немам А шанси за нови мерни станици? Да, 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 еве, значи, овие што сме ги калибрирале и од Виена се стасани, сега ги тестираме и петок, ми кажаа колегите, ќе се појават на мапата. А новите мерни инструменти за PM10 се во Гостивар, потоа Кичево, Велес и Кавадарци. И имаме одредена размисла да Ректорат го оставиме, а да ставиме во Лисиче, значи, за да го комплетираме градот Скопје, да можеме, бидејќи лани не можевме, три ни излегоа од системот, не можевме да ги моделираме добро податоците, за да најавиме пречекорување и така натаму. Значи, тука сме, овие пет и седум, 12 ќе ни функционираат од петок, останатите пет се во фаза на тендерирање, ќе ги инсталираме И многу брзо ќе го надминеме прагот за алармирање и ќе треба да влеземе кај да е во вонредна алармантна состојба, дали сме ние подготвени за тоа? Не. Не, не. Значи, ќе ни биде оперативен системот, еве, целосно со тоа што каде е задршката. Задршката е што може во текот на годината да очекуваме тие најстарите што ни се од 2002 година да ни умрат како лани. Новите ќе ги вклучиме, старите ќе умрат. Само, да, за крај. Што кажа денеска градоначалникот и министерот Бектеши, кои има многу куси изјави за тоа како гледаат на системот на гасификацијата, кој што очигледно е клучен за да не се случуваат вакви загадувања на воздухот? Ако градот или единиците на локална самоуправа не се креатори на енергетските политики на територија на општината, може да ни се случи да развојот на гасификацијата се одвива во делови кај што веќе имаме топловодна мрежа. А тоа би било, да речам, поевтиниот начин за развој на гасификацијата, меѓутоа дефинитивно погрешен. Ја мислам дека во моментот немаме ние градови кои можат тоа да го имплементираат на таков начин, за да им дават можност со нивните јавни претпријатија да вклучуваат толку домаќинства што цената би била конкурентна и ќе бидат во интерес на домаќинствата во споредба со снабдување со електрична енергија или со друг вид на извори. Очигледно дека ќе го браните ставот на градоначалникот каде што работите, меѓутоа факт е дека па како се превзеде, еве го превзеде град Скопје, тоа може ќе чекаме уште кој знае колку години за да се имплементира, оттука пак реакцијата на јавно-приватно партнерство од министерот за економија. Значи, од повеќе фактори зависи, нели, имплементацијата на целата гасоводна мрежа. Сепак, ние како инспекторат, односно службите во инспекторатот, си ги водат инспекциските постапки. Во однос на гасоводот е сосема друга постапка што ја води градот. Значи, во однос на загадувањето што следува, нели, периодот што следи на загадување, инспекторатот веќе подготвува еден систем на инспектирање. Значи, сите студии и анализи на UNDP, на градот што ја изработи и на МАНУ, покажуваат дека домаќинствата, индустријата, градежништвото и сообраќајот се едни од најголемите причинители. Значи, ние со нашата надлежност, како инспекторат на град Скопје, почнавме веќе уште од сега да влагаме во приватните дворови, каде што има складирано големи количини на пластика и отпад кои се спрема за палење периодот што следи. Веќе инспекторите за животна средина издаваат решение што се чистат тие дворови. Се чистат дворовите, им се одзима тоа ѓубре, да речам, и им се фактурираат сметките. Во однос на индустријата, почнуваме со засилени контроли. Го чекаме правилникот од Министерството за животна средина за гранични вредности, да може да имаме алатка, лабораторија имаме со која ќе мериме и ќе може да изрекуваме казни. Министерот го потпиша правилникот, треба да го објавиме. Прошлиот декември ја поднесовме како град иницијативата до Министерство. Прошлиот декември. Збориме градежништвото, исто дел, голем дел допринесува во однос на загадувањето. Значи, тука имаме веќе изречени 10 казни. Ги задолжуваме градилиштата да склучат договор со претпријатија, односно со комунални фирми кои ќе ја чистат улицата пред нивните градилишта и ќе ги Да, кога рековте ќе ја чистат, зошто веќе не се мијат улиците во Скопје и во другите градови? Се мијат. Значи, почнато е да се мијат улиците. Ама сите велат се мијат, ама ја не знам тоа. Значи, многу ретко се, дефинитивно. Бројот на цистерни што е останат, значи не е инвестирано во нови цистерни, значи тоа е процес што сепак, нели, Да, меѓутоа, Ели, за крај, бидејќи имаме уште 30-тина секунди, очигледно дека системското решение може да биде гасификацијата и приклучувањето на парно, ама вака како тргнале работите не ветува. Па нема да биде, затоа што и во процесот на гасификацијата ние како држава доцниме 2 до 3 децении, значи светот веќе оди на фотоволтаични централи, на фотоволтаични кровови, на струја која што е од обновливи извори, ние допрва сега ќе правиме гасификација, а немаме ни терцијални мрежи за да спроведиме, како што кажа и министерот, газ до домаќинствата. Јас на крај би сакала да ви кажам, да се придружиме кон оваа недела на климатски промени и протести, да кажеме, утре заедно со О2, значи, организираме една акција, овај, еден протест спротив владата ќе биде, ќе извршиме едно свечено примопредавање на ѓубрето од граѓаните на владата, па нека почувствуваат малце како е кога ти гори под Да, одлична герила акција сте испланирале. Јас, познавајќи ги претставниците на владата, ништо чудно да дојдат да ви се придружат, така во тие ги решаваат протестите на граѓаните. Ќе дишаме заедно. Да, меѓутоа добро е да го помирисат. Да, и граѓаните можат да се информираат за тоа што може секој од нас да придонесе кон намалување на климатските промени на нашиот портал, веб страна klimatskipромени.мк, значи има убави прирачници, упатства, на тој начин се обидуваме да изградиме јавната свест, нормално, полека, постапно. Ви благодарам на сите што бевте мои гости. За жал, премалку е времето за една ваква тема, иако кажувам дека ние цело попладне и вечер еве разговараме на овие теми за кои што се многу битни за граѓаните. Сепак, секако не е ни последна емисија на оваа тема. Благодарам на вниманието, останете со програмите на Телма.